Со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радиопела. Секој ден, убав ден со Радиопела. Така е, секој ден убав ден со Радио Пела, така и денеска. Убавиот ден започна во 10 часот и се уште трае. Нарете разговорот со Трајче Илиевски. Прилепски боксер кој што својата професионална кариера ќе започне многу скоро, што значи дека ќе го гледаме во професионалните води. Имено во Тетово на 17 април во организација на боксерскиот клуб Шкендија No Limit ќе се одржи професионална боксерска ревија. На боксерскиот спектакл, наречен Night of the Champions, ќе има 6 професионални борби, од кои 2 со македонски боксери. Лузлим Исмаили во супер велтер категорија ќе се бори во 10 рунди против Јасмин Дананович од Босна и Херцеговина за евроазиска титула во верзијата ВБФ, а нашиот Трајче Илиевски во супер велтер категорија ќе дебитира против Рамис Џафич од Босна и Херцеговина во 4 рунди. Го имаме Трајче Илиевски на Skype врска и многу ми е мило што ќе се поразговараме малку. Му посакуваме добро утро, добар ден на Трајче Илиевски. Дали сме тука? Да, тука сум. Здраво на сите и ви благодарам за поканата од Радио Пела. Трајче, конечно нема повеќе за фарканци, влегуваш во професионалниот бокс, но ќе влезиш со дебитански настап не во Прилеп, за жал, но во Тетово, и тоа против босанец. И какво е чувството сега? Ти остануваат уште некаде не цели 9 дена до твоето учество на оваа боксерска ревија. Точно, после долго време можам да кажам дека влегувам конечно грин. Заради цела ова ситуација со пандемијава, до сега немавме шанси да излеземе в ринг. Но еве сега на 17 април можам да кажам дека ми е првата професионална борба. Што очекуваш ти како боксер кој што до сега настапуваше во аматерскиот бокс, но сега веќе влегуваш сериозно онаму каде што кога човек ќе влезе нема излегување? Точно, морам да кажам дека вежбам скоро активно 8 месеци, се спремаме со мојот тренер, и можам да кажам дека сум во топ форма и се чувствувам возбуден, онака чекам одвај да влезам в ринг да покажам тоа што знам. За да покажеш тоа што знаеш, треба да ни кажеш и како се одвиваат тие подготовки. Ти си една млада личност. По старите велат, на младите бубачките му се во главата, но како ти се справуваш со сите оние тренинзи кои што ги работите заедно со Дарко Чатлески, тој ти е тренер? Што е она што го работите, или попросто кажано, има ли посебен начин на подготовка за млада личност која што за прв пат ќе дебитира во рингот? Па, како што кажав, се спремаме активно 8 месеци. Тие тренинзи, значи, имаме два пати на ден тренинг. Тоа ни се собира негде околу 3-3,5 сати тренинг. Тие тренинзи се одвива, првиот тренинг ни започнува наутро. Значи, се спремаме кондиционално наутро, значи, за кондиција трчаме, значи, по 1 сат 40 минути. Имаме различни вежби, шпринтови и слично. Потоа на одручек имаме во сала каде што вежбаме, значи вежбаме на техника, исто посвечуваме време на кондиција, значи на вречи, техника, спаринзи и така. Тоа, значи, мислам дека сме спремни топ, бидејќи два пати на ден тренинзи правиме, и мислам дека тоа е многу добро веќе за прва професионална борба. Колку си ти свесен дека влегуваш во професионалниот бокс? Како гледаш на себе сега кога веќе знаеш дека за прв пат ќе влезеш во рингот, ќе се надпреваруваш во 4 рунди, и што очекуваш од самиот себе си? Како се гледаш сега на некаде десетина дена и повеќе до твојот деби настап? Па јас
свесен сум дека ова е за мене еден поголем предизвик спрема до сега што ми беа аматерските борби, но не чувствувам никаква трема, само возбуда, пошто не ми е прва борба, не ми е прв пат да влезам в ринг. И представува голем предизвик, но мислам дека супер, дека ќе избоксувам. Прв пат ми е да се борам 4 рунди по 3 минути, бидејќи до сега се боравме најмногу 3 рунди по 2 минути и ова е нешто ново за мене. Токму тоа ми беше и следно прашање. Обично оние боксери кои што веќе знаат против кого ќе се борат и знаат во колку рунди ќе се борат, еве ти во 4 рунди колку си спремен да ги издржиш тие 4 рунди? Дали тие тренинзи беа само за отприлика 4 рунди или ти си подготвен и за повеќе ако е потребно? Па за да се издржи в ринг 4 рунди на тренинг треба да се прави најмалку 12 рунди. Ние одевме значи на таа тактика, значи на тренинг имавме околу 12 рунди, 13 рунди, за разлика од в ринг што се 4 рунди. И некои рунди, значи некои тренинзи ги правевме пример по 8 рунди по 4 минути фазла од тоа што е во борба. Каква е поддршката од твоето семејство околу сета оваа работа? Знам дека имаш огромна поддршка, но сега како ќе одминува времето, така и повеќе ќе се разговара за боксот во вашето семејство. Морам да кажам дека имам многу голема поддршка, не само семејството, и значи од пријатели, од роднини, од луѓе што не ги познавам. Цело време добивам коментари, честитки, само да успееш, покажи го тоа што знаеш, и многу сум благодарен на тој и горд дека имам толкава поддршка. Морам да кажам дека моето семејство значи ме поддржува скрос, имам поддршка од тренерот и така. Мора да е поддршката од тренерот, затоа што ти и тој ќе бидете во рингот, поточно ти ќе бидиш во рингот, а на паузите ќе треба да те советува. Ме интересира во текот на сите овие 8 месеци, како беше режимот на исхрана за тебе? Знам дека секоја млада личност сака да касни нешто повеќе, да касни брза храна, да оди на кафе, да се дружи. Како беше режимот воопшто на исхрана, на однесување од твоја страна? Дали кога ги започнавте тренинзите и подготовките треба да се придржуваш на посебни работи? Точно, за да се биде успешен спортист треба да се внимава на се, значи на дисциплина, на исхрана, на тренинзи, на редовност и се. Значи со исхраната немав некои многу проблеми, значи морав да пазам заради килажата. И значи пазев што јадев, се ориентирав повеќе на поздрава исхрана. Многу ретко јадев брза храна еднаш во неделата што ми е дозволено, можам да јадам брза храна еднаш по неделата. И пијав само вода и джус, нешто така, ако се напијав, и ништо друго. Колку тоа тебе ти пречи да се тргнеш настрана од сите оние работи кои што ги прават младите, или кога се мора? Па искрено не ми пречи многу, бидејќи сум дисциплиниран и сум насочен кон тоа што работам и фокусиран сум на мечов и не ми смета баш многу. Кога веќе сме кај овој меч, дали имаш некои познавања за твојот противник Арамис Џафич? Па само немавме можност да го анализираме противникот, бидејќи не можевме да најдеме снимки, но сметам дека сега тој не ми е важно, бидејќи самиот се чувствувам спремен и кога знам дека сум спремен, нема потреба да го анализирам противникот. Тоа борба, првата рунда, ќе видам како би работело и така. Кажи ми, што предпоставуваш ти? Еве, спомна дека првата рунда ќе видам како ќе работам. Има ли некоја тактичко-техничка подготовка од и обично боксерите, или напаѓаат во првата рунда за да го изненадат противникот, или чекаат да заврши мечот па да ги добијат резултатите од судиите, поточно кажано се калкулира? Морам да кажам дека ова ми е многу важна борба,
бидејќи со ова ми започнува професионалната кариера и прва борба ми е во професионалната кариера и се надевам на победа. Со тренерот се спремаме тактички. Значи, повеќе одам на тактика, морам првата рунда да испитам како работи противникот, да видам каква техника има, кои ударци користи, да напајджам, да се бранам и така. Па после ќе видиме како ќе се одвива текот на борбата. На ова ревија покрај ти ќе настапат уште неколку боксери, но кажи ми во која категорија ти настапуваш? Јас настапувам во супер велтер категорија. Тоа значи до колку килограми? До 69. Одлично. Значи твоите предпоставки дека се дека ќе одиш до крај или уште веднаш на почетокот ќе успееш да пробаш да го нападнеш противникот? Па јас сакам и се надевам дека ќе завршам борбата со нокаут, но ако не се случи тоа, ќе одам до крај. Велат дека нокаутот е финиш на секој меч, колку си ти подготвен да ако добиеш контраофанзива, дали си психички подготвен? Па да, морам да кажам дека и покрај физичката спремност, заедно со мојот тренер, со мојата фамилија се спремам и на психички можам да кажам дека сум спремен и дека мислам дека нема да дојде до тоа пример да примам ударци и слично. Нормално што е во борба мора да се прими, но мислам дека добро ќе поминам. Бидејќи сум спремен и веќе еве 8 месеци активно се спремаме. Многу ме интересира како изгледа твојата психичка подготовка. Знам отприлика како изгледа она физичка подготовка кога ги работите тренинзите, затоа што со Чатлески нема многу ескивирање, мора да се работи и да се покаже тоа на тренинг, па за да влезеш во ринг, но како оди психичката подготовка, дали може би имаш ангажирано некој и психички да те контролира? Не, немам ангажирано психички да ме контролира, тоа самиот го постигнувам, значи секогаш кога веќе се најавува борба, се фокусирам на мечот. И важно ми е значи да влезам и да го изработам тоа што го работам на тренинзи. Значи немам притисок, никаков притисок од семејството или од пријатели, ако што ќе види, ако изгубиш, што ќе види, ако победиш. Мене ми е важно да влезам во ринго, значи и да прикажам добра техника и нормално да победам, но најважно ми е да прикажам најуба техника што можам, значи да го дам максимумот од себе. И кога сето тоа ќе се случи, значи резултатот е позитивен. Ајде да ги информираме, да им кажеме на нашите гледачи, слушатели, што најмногу користиш кога ќе влезеш во ринг? Кроше, десно, лево, не знам јас, некои други боксерски зафати? Па сега со тренерот работиме на заден дирек, предно кроше или предно кроше, заден дирек. Исто имаме удари во тело, значи долу, јаки удари, аперкат. Работиме на повеќе комбинации. Е, од сите тие комбинации, која е твојата специјалност? Па мене најмногу што ми лежи е предно кроше заден директ или заден директ предно кроше. Тоа ми е клучна техника. Оваа клучна техника мене многу ми мириса на 30 секунди во првата рунда и обид да се нокаутира противникот. Ќе видиме дали тоа ќе се случи, но поддршката имаш од нас како медиум и се надевам од сите оние кои што не гледаат и слушаат, не за тоа што си наше прилепченче, туку за тоа што си се решил храбро да влезеш во овој спорт. Кажи ми, Трајче, колку беше пресудно цело на искуство кое што го имаше предходно кога тренираше во боксерскиот клуб АС, кога работеше со твоите тренери и ментори Ѓорѓи Дарко Чатлески, колку ова искуство се ти помогна тебе во твојот млад живот да се насочиш и да го фатиш патот, што би рекле? Па, морам да кажам дека за да се изгради една права личност, многу е потребно, значи, дисциплината и овај спорт мене ми помогна да се изградам во спортска, но и во добра личност за понатаму и да си го пронајдам патот според кој треба да се движам. И можам да кажам дека спортот е една важна алатка во животот во кој што треба да го живееме понатаму.
Еве кажи ми ти како те промени тебе тренинзите, сите оние одрекувања од нормалниот живот на секое младо дете. Како те промени? Што еве промени на тебе цела оваа ситуација и боксот како спорт? Како си бил порано, како си сега? Што си што не си знаел од порано, што си научил сега или што си правил погрешно од порано, а сега го правиш како што треба? Па јас тренирам од 8 години. Веќе тоа се почнува личноста да се можам да кажам да се оформува, стекнува нови пријатели на училиште цело време и веќе спортот некако во мојот живот се одвива целосно, значи од 8 години од кога сум започнат, значи цело време сум со тренинг, училиште и дома. Веќе во оние години кај што по пубертето, кај што ние, тоа се тие години кај што треба најмногу да се посветиме на спортот за да останиме потоа во тој спорт. И значи мојот живот цело време се одвива на тренинзи, училиште, дома и кога ќе имам слободно време, значи излегувам на вечер и така. Можам да кажам дека спортот ме претвори во многу добра личност и спортски активен и многу ми помогна во образовниот систем, значи со моето училиште и Ете така. Многу многу добро ми оди со спортот и многу добро ме промени. Колку сите тие спортски активности делуваат во твојата самодоверба? Рече пред малку дека ти помогна во образовниот систем. Ја знам дека како што си успешен во боксот, така можеш кога гледаш дека веќе се оди како подмачкано во боксот, зошто паралелно да не оди образованието? Што ти промени? Имаше ли послаб успех пред да го запознаеш боксот или која фаза ти е пресудна тебе за се да изгледа супер, барем за тебе како личност? Значи, ако се сака, се може. Јас искрено можам да кажам дека немам проблеми на училиште, дека постигнувам и да научам и да имам добри оцени, но и да се спремам и да одам на тренинзи. И баш многу не ми смета тренинго со образованието, баш наспротив, со овај спорт се докажувам и во спортот и во образованието и можам да кажам дека не знам како да го кажам нешто дека се изградувам во многу добро и повеќе ме запознаваат професорите и на училиште и ја разбираат мојата работа во спортот и тие ми помага и ја се трудам на часови да присуствувам што повеќе и така. Кога би те прашал сега, еве, на овие твои години, што мислење имаш за воопшто за животот, за спортскиот живот и за се она паралелно што ти се случува? Па, не можам да кажам што, но се надевам дека ќе останам со овој спорт и дека тоа ми е, значи, тоа ми е, како да кажам, целта. Значи, со овај спорт ми е да успеам во целта да успеам во мојот живот. Одлично, убаво е кога се гледа вака дека целта ќе ги оправда средствата. Јас се надевам дека ќе бидеш успешен. Само уште пред да завршиме неколку блиц прашања, сакам да дознаат нашите гледачи и слушатели кој е Трајче и настрана од боксот. Еве, на пример, ако би те прашал каква музика слуша Трајче кога ќе ги заврши со тренинзите, што би одговорил ти? Па, прилично слушам техно, транс, некоја така брза музика што одговара на мојот ритм на бокс и така. Сакаш да кажеш дека така можеш да го почувствуваш адреналинот кој ќе го почувствуваш во рингот? Да, точно така, да. Добро. Кажи ми што сакаш да јадеш? Но не сега во овој период кога се подготвуваш, кога нема подготовки, што сакаш најмногу да јадеш? Па, нормално, убо ми е брза храна, некој така сендвич, но најмногу сакам да јадам пилешко месо. Добро, ако ти речам дека сега ќе дојдам и ќе ти донесам едно тенџере граб и од другата страна мрсна сарма, што би одбрал? Уф, не јадам ни граб, па ни сарма, ама ако мора, па сарма. Добро.
Добро. А, која е твојата омилена дестинација каде што сакаш да појдеш некогаш и така да се релаксираш и убаво да се одмориш и да понесеш кого со себе? Па, мојата дестинација е прилично многу голема, Малдиви. Можам да кажам онака да се релаксирам, да одморам и од тренинзи од се. Добро, тоа кога ќе освоиш некоја титула и кога ќе треба автограм да ти земеме тогаш. Да, да, така е. Со кого би сакал да одиш некаде заедно? Па не знам, па се надевам со мојата женска. Одлично, да ја поздравиме во овој момент или не? Па не мора, јас не. Добро, не мора, но ние сепак ќе ја кажеме дека тука ни е Трајче и ќе ни каже на крај што си посакува себе си, не само за овој дебитански настап, туку и за се оно што ти следува во наредниот период, ќе биде макотрпно и тешко, работата да се влезе во професионалниот бокс е сериозна и сериозно треба да се свати. Што си посакува Трајче Илиевски себе си? Па кај мене е јасна целта и јасна е желбата да, значи, да постигнам голем успех на светско ниво и се надевам дека ќе бидам идниот шампион. Како што е, сега започнувам, така и мислам дека ќе завршам, значи, како многу добар спортист и како добар шампион. Добро. Значи, јас сакам да овој спорт и тренирам напорно и се трудам и така. Кое би било твоето мото што сакаш да го кажеш? Еве, може и да те видиме со некоја боксерска фаца тука на камера, но кое би било мотото на идниот шампион во професионалниот бокс? Па, моето мото е, значи, да додам до крај и да успем во тоа што работам. Супер! Одлично зацртано, јас мислам дека успехот ќе биде само со плотна одлична работа. Ние ќе го поздравиме твојот тренер, кој што моментално не гледа и ќе кажеме дека слушаш што зборуваш, затоа внимавај што кажуваш, може и да го прелиста видеото. Но ќе ги поздравиме сите од Пробокс Македонија, особено Дарко Чатлески и Трајче. Јас најискрено од срце ти посакувам успех. Не мора да биде во првата рунда, ајде да го зашеметиме во првата рунда, нека биде во втората рунда, босанецот совладан и со тој успех само да направиме почеток еден исчекор во професионалниот бокс, каде што ти ќе се чувствуваш најдобро што можеш. Без разлика дали имаш повеќе порази или повеќе победи, битно е да влезеш во ритам, да сватиш дека професионалниот бокс е далеко од аматерскиот бокс, дека таму само победуваат шампионите, а според оно што го кажуваш, го имаме веќе шампионот, вака барем пред почетокот на твојата кариера. Благодарам и на вас и морам да се заблагодарам на Радио Пела за како медиум што ја следи мојата кариера и секогаш ми излегува во пресрет. Исто така да му се заблагодарам на сите слушатели на Радио Пела, на моите тренери Дарко Чатлески и Ѓорѓе Чатлески. И на сите наши гледачи затоа што се гледаме и моментално и не гледаат. Имај убав ден, убаво концентрирај се. Помалку со девојката, повеќе со нараквиците, барем додека заврши овој деби настап. Ти посакувам се најдобро и имај убав ден. Ви благодарам исто и вие имајте убав ден. Пријатно. Секој е добро. Ние продолжуваме со убав ден на Радио Пела, си продолжуваме со музика.